Од 60 до 80 хектари опожарена површина, три оштетени викендици и двајца повредени граѓани е билансот од трите пожари што во изминатата недела ги зафати Штип и Штипско. По речиси 30-часовна интервенција, целосно изгаснат пожарот што беснееше на непристапниот терен меѓу селата Долани и Љуботен. Најкритично беше во викенд населбата Плуждино, каде пожарот брзо се ширеше кон викендиците. Во обид сами да си ги заштитат имотите, еден граѓанин поради изгореници и вдишување чад заврши во болница. Имаше само чурчичка малку. После на 15-20 минути префрли се на билото пламено. Дуваше југозапад ветер, префрли го накај Ново Село. Симна се доле ветер, огино и почна полека по ридо. Првиот рид, што е Фанаго, па Ново Село, клисурата доле и почна подолу нагоре да се качува пламено. Во гаснењето учествуваа пожарникари, доброволци и екипи од повеќе општини, како и граѓани. Освен од земја, пожарите се гасеа и од воздух со ер тракторите на Дирекцијата за заштита и спасување. На најкритичните места со багери се правеа заштитни појаси, за да се спречи понатамошното ширење на огнот. Според првичните информации, првиот пожар најверојатно бил предизвикан од гром, додека за другите два постојат сомнежи дека се подметнати.